Колега Чаракчиев, ќе почнам од кај што завршивте со тоа покажувањето на вашиот графикон. На народов, верувајте, не му е до графиконот ваш. Доволно може само да си брцне во своите џебови и да види за тоа за каква влада се работи и за какво инвестирање во економијата. Кажав колку изнесува потрошувачката кошница, дека се живее под минимумот, дека преку 500.000 жители живеат со по 2 евра на ден, така да не ви вреди вашиот графикон. И сега по однос на вашата грижа за здравјето, имавте еден буџет и за човечки капитал и така натаму. Па еве, токму денес се навршуваат 58 години од страшниот катастрофален земјотрес во Скопје. Знаете ли тогаш со тој земјотрес колку жртви имало? 1070, а 3000 повредени. Колку жртви имаме со ковид кризата и со вашата грижа? Кажете тоа и кажете каде е тука оправдувањето. Какво оправдување имате за овие жртви? Кажав, ниту една природна или било каква друга катастрофа не понела толку жртви како вашата негрижа при оваа корона криза. Денес од утрово не ви функционира мој термин кој што вие ќе го надградувавте. Се враќаат луѓе од вакциналните пунктови, од аптеки. За каква грижа зборувате, колега Чаракчиев? И кому му зборувате? Има збор пратеникот Петрушевски Бране, повелете.